Така е, понеделник и нова епизода на Return Time. Тешко вас. Наш денешен гостин е македонскиот музичар Ади Мери. Тој е еден од луѓето кои што има повеќе од 20 бенда, еден од најурбаните ликови во Скопје, еден од најсаканите професори, тоа ми е информација од прва рука, и еден од најдобрите гитаристи во државата, па и пошироко сигурно. Мојот идол уште од дете, кога и он беше дете. Дами и господа, Ади Мери. Камера. Ади, како си, братче? Одлично, фала на прашање. Дали си спремен да одговориш на сите наши прашања без да направиш ритрн? Се надевам не. Како се викаш? Ади. Сигурен ли си? Не. Дали по ќошеви се пикаш? Секогаш. Сигурен ли си? Не. Првиот збор од тебе за Скопје? Да. Доколку Скопје би носело наслов на песна, која песна би било тоа? My Ass is on Fire од Mr. Bungle. Омилен професор? Татко ми. Омилено место во Скопје? Татко ми. Омилена книга? Било која епизода од Алан Форд. Омилен композитор? Татко ми. Класична гитара или електрична гитара? Бас. Не, бубњеви. Експериментална музика или класична музика? Thriller од Майкл Джексон. Next to Silent или Pitchface? Да. Polish Green или да? Не. Доколку не би бил музичар, што би била твоја професија? Би дизајнирал игри. Дали на Тенерифе локалците си прават ајвар низ мало како кај нас? Ја имам разбрано дека се мајстори у малиџано. Не заеба. Ама можно и да не сум во право. Джими Хендрикс или Пако де Лусија? Джими Хендрикс. Дино или Дамир и Мери? Да. Мол или Дур? Октатонска скала. Трзалица или боле ми е со прсти, брат? Джеф Бек не свири со трзалица, така да кој сум ја да се расправам? Театарска или филмска музика? Двете. Три четвртини или седум осмини? Девет осмини. Со ајран или со јогурт? Со ајран. Дали си помина добро во овие 90 секунди? Фантастично. Него ќе помисли дека сме фамилија, пошто сите ќе ве викнам кај да. А што, не сме? Добро, не издали. Добро, добро, добро. Кажи ми што е сега ново. Концерт со групата Pitchface. Така? На 3.3. ни се намали шансата да заработиме од бендот, затоа што имаме сега уште еден нов член, тоа е сега сме 10. Да, најчесто ако работите што ги правиме со нивов не заработуваме и тоа ќе биде така најверојатно за секогаш. Се слагам. Тоа не е разлог да не го правиме тоа. Така. Ади и Мери.